Мраз студен првиот петочен пазар од новата година и последен до Бадник во Штип. Сушеното овошје и јаткастите плодови се трошеа како алва. Студот не ги спречи штипјани да пазарат, па уште рано утринава беа во потрага по квалитетни производи. Велат, цените не се евтини, но за празниците мора да се купува од сѐ по нешто. Најмногу барани мандарините, кивите и бананите од овошјето, како и зелката и краставиците од зеленчукот. Убаво, гледај, Нова година, народ сега се спрема за бадни веќе, орашчиња. Да, имаше порано, порано имаше едни рокчиња, нема ги сега тие, смокви, суви, поштани ораси, шарлаганки, сега е сезоната на шарлаганките. И тоа, шо да ви кажам? Моли? О, шарлаганката е најубава за шеќерачи, дијабетичари и така. Скапи ли се цените? Па, спрема луѓето. Вие што си купивте? Па, те мандарини, јабуки, тоа, те гранчиња. Па, коштани ораси, мандарини за Божик, тоа друго што не. Ама ка суво овошје? Не, не, тоа, ја село сум, тоа го батале. Па, не знам, јас не пазарувам, немам пари. Дека побарувачката е голема, согласни и продавачите. Децидни и тие дека најмногу се бараат костените оревите и кикиритките. Денеска се најповише тражи коштани ораси, кикиритки, леблебија, суво грозе, урми, смокви. Тоа, а цените се вака. Од кикиритката е 200 динара и печената и живата, орасите се 300 динара, коштаните 150 и 200, мандарината е 60 и 80, кивата е 70, јабуката 60, портокало 60, крушата и калинката се 150, кикиритката улјушпа е 200 и у зрна е 200, патлиџаните се 150, краставицата 180. Барат ли граѓаните, купуваат? Денеска сме задоволни, барат, купуваат и сѐ најубаво им пожелувам. Убаво да си поминат. Инаку овој петок се бараше и бадникови гранчиња кои се продаваа по 25 денари за врзаница, како и домашно вино, ракија и оцет на повеќето тезги од Неготино. Се продаваше и ориз, граф и млад кромит.